Автобуската линија 81 веќе 9 месеци не транзитира до село Блаце и обратно. Поради немање на јавен превоз во ова село, учениците од средните училишта немаат можност да стигнат на настава. Во отсуство на автобус, учениците велат дека губат часови, а имаат и многу изостаноци. Како што велат и покрај тоа што имаат бесплатен автобуски билет, тој никогаш не го искористиле. Скандал, тоа нас не расте, ветам, че Не го користиме месечниот билет. Автобусот не дошол ниту еднаш. Принудени сме да доаѓаме на училиште со се што можеме, да не отсуствуваме. Имаме многу изостаноци, но не сме ние криви и виновен е некој друг. Се трудиме да ги поправиме, да имаме повеќе часови, но тоа е проблем. Многу е тешко бидејќи не можеме да патуваме. Треба да викнам некој од семејството да дојде на училиште за да не пропуштам настава. Би сакала редовно да доаѓам на училиште како моите другари за да добијам повисоки оценки. Но што да правиме? Поради превозот имаме лоши оценки и отсуствуваме. Мнозинството ученици од село Блаце учат во гимназијата Зефлиш Марко во Скопје. Наставникот Фарук Реджепи Залсад вели дека ситуацијата негативно се одразува врз развојот на учениците. Кога зборуваме веќе за отсуство, се губат првиот и вториот час, не сметајќи ги последиците и психолошките загуби. Има најмалку 60 ученици, 15 ученици во прва, втора, трета и четврта година. Минимум 60 не ги вклучуваме оние кои се вонредни и патуваат од цело Блаце. 90% од нив можеме да ги отвориме и електронските дневници. Ке видите дека имаат изостаноци. Оправдани се, но секој ќе има над 100 оправдани изостаноци. Покрај учениците од Блаце, наставникот Реджепи рече дека големи загуби трпат и учениците од скопските населби и села, бидејќи користат приватен превоз за да стигнат до училиште, поточно автобуските линии 9 и 19. Според гимназијата Зефлиш Марко, околу 20% од учениците од ова училиште отсуствуваат во првиот час поради нередовниот приватен превоз. Министерката за образование Весна Јановска рече дека првпат е информирана за ова прашање и најави дека ќе го разгледа со град Скопје и со советот на општината.